Ова е Flash International, ги делате најактуелните информации од светот. Виталий Кличко се кандидираше за градоначалник на Киев на изборите што ќе се одржат на 25 мај. Кандидатурата на лидерот на партијата УДАР беше одобрена на партиска конференција на градската организација. Пред делегатите Кличко изјави дека ако биде избран, ќе се фокусира врз борбата против корупцијата и со решавањето на буџетските проблеми на украинската престолнина, вклучувајќи привлекување инвестиции. Околу 20% од грчкото население е без социјално осигурување, соопшти министерот за здравство на Грција Адонис Георгијадис. Нивниот точен број ќе се знае за 3 недели откако ќе заврши пописот на луѓето без социјално осигурување. Бројка за која сега се претпоставува дека се движи од 1,9 до 2,4 милиони грци. Министерот најави дека постојат планови овие луѓе да добијат бесплатни лекови. Каталонија ги повика шпанските власти да не го блокираат гласањето за нејзина независност. Председателот на оваа шпанска област, Артур Мас, изјави дека распишувањето на референдумот е сигурно и оди каталонските граѓани ќе бидат повикани пред гласачките кутии на 9 ноември. Инаку, шпанскиот парламент на 8 април со големо мнозинство го отфрли барањето на Каталонија за таков референдум, со аргумент дека тој би бил противуставен. Војската на Боливија доби дозвола да соборува авиони за кои се сомневаат дека пренесуваат кокаин. Мерката ќе почне да се применува откако ќе биде обезбедена доволна радарска покриеност на целата територија на земјата. Боливија е трета земја во светот во производство на кокаин и главна транзитна земја за деловно преработен кокаин од Перу. Најмалку 4 лица, меѓу кои 20 полицајци, загинале синоќа во експлозија на автомобил бомба во кенискиот главен град Найроби. Нападот бил извршен пред полициска станица во сиромашен кварт на градот. Полицијата запрела автомобил и додека ги проверувала патниците, експлодирала бомба која се наоѓала во возилото. За сега никој не презеда одговорност за нападот. Ова беа најактуелните светски информации. Следуваат регионалните вести на телевизија Стар. Довидување.